ακριβώς. Победа не е некој да се осуди, победа е да свати дека сгрешил, порача Зоран Мијалков, самохраниот родител на две деца со аутизам. Ако и деновиве се мета на говор на омраза, на социјалните мрежи од страна на Ранко Страбаковски. Пораките од типот дека децата со посебни потреби се терет на државата и избор на органи за здрави деца се жални и грозоморни. Мијалков вели, ако некој не може да помогне, барем да не им одмага на семействата кои имаат тешка битка. И денеска го повика Србаковски, но и политичарите. Допоминат барем еден ден со семејство кое има дете или деца со посебни потреби, инвалидитет или ретка болест. Ќе да бидат 24 саата со нашите фамилии и ќе видат, значи ја верувам дека посред тоа никој не би навредил, никој не би пишал овакво нешто и политичарите пример би не сванаре дека оваа болва нема политика, ние се бореме да преживееме за тоа што многу тешки животи имаме. Чи еве нашите собовци со ретки болести се болат за терапија, нема терапија за нив, умиваат некои од нив. Децата со аутизам исто буквално овие категории се сонува помножени, работи се како насочајо се на хартија. Голем дел од родителите се откажале од битката за остварување на правата на нивните деца. Најжално е како што вели Мијалко, во ваквите случаи раците ги меши и политиката. А тешките последици ги трпат родителите и нивните деца со посебни потреби, инвалидитет или ретка болест. Тој спасот го гледа во заминување од земјава, а во наредниот период неколку дружение ќе поднесат и тужба против државата до судот за човекови права во Страсбург. Ке ги минеме нашите судови и ке се оди до судот за човекови права, затоа што реално имаме веќе и на хартија дека оваа држава не се грижи за нас и нашите деца. Само декларативно е, но во реалноста за нашите деца скоро ништо да не се е поменило, без разлика кој и да се сменија на вас. Значи, се менуваат, меѓутоа за нашите деца скоро ништо да нема. Секој честни исклучоци што се од мајка родени, луги што се пред се луги, а потоа политичари. Според Мијалков, помошта е има на хартија, но во реалноста ситуацијата е многу постравична. Тој денеска во Штипската полициска станица ја подпиша кривичната пријава за говор на омраза и насилство на социјалните мрежи против Ранко Србаковски, за кого во моментов има две вакви пријави, а првата ја поднесе првата детска амбасада Мејаши.